Кон крајот на април ќе се случи детскиот музички фестивал Сидо. 19 нови песни од овој фестивал. Во денешната емисија разговараме со Дарко Шерденков. Ова година ќе биде 23-тото издание на детскиот фестивал Сидо. Ќе се одржи како и по традиционално во Центарот за култура во Битола, во големата сала. Ова година ќе имаме 19 нови песнички кои ќе збогатат македонскиот фонд со македонски детски песни. Покрај учесниците од Македонија ќе имаме и две костинчиња од странство, кои исто така дополнително ќе збогатат нашата програма. Плюс тоа ќе има секоја година имаме некои новини, ќе имаме некои нови содржини, ќе биде доста интересно. Така. Колку е предизвикате секоја година да се организира и да се одржи овој традиционален фестивал кој е препознат ли шире Македонијата? Да, значи за организација на детскиот фестивал Сидо се припрема цела година. Значи се почнува од месец октомври и се таа припрема, тие припреми траат до почетокот на фестивалот. Има неколку фази. Први сега сме во завршната фаза од фестивалот, се спремат кореографиите за дечињата, сцената се мисли, сценографијата. Иначе првите фази се селекција на дечињата, селекција на песничките и цел тој процес трае негде 7-8 месеци. Така, во вашето искуство, на како беше пред неколку години и сега, дали уште ги имаме тие деца таленти во нашиот град, има на аудиција, се пријавуваат? Да, секако дека талентите ги има во нашиот град, а тоа се докажува и со бројните награди кои ги добиваме на интернационалните фестивали, кои Сидо детскиот фестивал има склучено меѓународна соработка и секоја година учествуваме на доста фестивали и секој учество скоро ни е закитено со наград. Исто така во наредниот период имаме учество и на други интернационални фестивали. Моментално после фестивалот Сидо се спремаме за учество на еден светски фестивал, тоа е Сан Ремо во Италија, каде ќе представуваме нашата држава и секако и нашиот град со едно девојче од кој учествуваше на детскиот фестивал Сидо, тоа е Марија Цветановска. Така. Споменавте дека имате 19 песни за овогодишното издание. Кои композиторски имиња се наоѓаат или можеби се сите ваши авторски песни? Не се сите авторски песни, имам дел и јас, значи од песничките, но секоја година се пушта конкурс, значи има можност да сите автори да се пријават на тој конкурс и стручно жири, значи ги селектира песничките и оние кои се најдобри, значи се избират и се учествуваат на фестивалот. Така, ви посакуваме успешно издание оваа година. Ќе биде една вечер или повеќе вечери ќе се одржи? Фестивалот Сидо ќе се одржи на 25 април во Центарот за култура Битола. Ќе имаме ова година три фестивалски представи кои ќе бидат во три различни термини. Така. Нели тоа ќе биде поделено за категорија, за најмалите, за училишната, така и за оние кои сакаат како на гала вечер да дојдат, предпоставувам? Да. Секако, значи ќе бидат опфатени, значи, од сите возрасти дечиња за да можат да посетат. Ви посакуваме во секој случај успешно издание 23-то, како што кажавте, 25 април, па во оваа прилика покануваме и публиката да присуствува таму. Да, ги покануваме цела публика да дојде да го видат ова издание на детскиот фестивал Сидо. Така, ќе се дружиме, ќе пееме, ќе има интересни песнични. Ви благодарам воедно за издвоеното време што не посетивте тука во студиото на ТЕРА и се гледаме и понатаму. Да, ви благодарам на поканата и се гледаме. Thank you.